Популарната селска продавница во Делчевско Габрово треба да ја смени својата локација од селскиот задружен дом, бидејќи за новиот газда на домот, кој што го купил објектот од општина Делчево пред две години, не важи договорот кој сопствениците на продавницата го потпишале со општина Делчево и е со важност уште 9 години. Значи, поминали се 11 години, имаме уште 9 години договор. И сега ние по силата на законот, значи, не треба да излезнеме. Сега правдата сопствениците на продавницата треба да ја бараат на суд. Човекот си дава за право, на мене ми разбива продавницата позади. Влази, преградува ми продавница, зима ми вода, зима, значи, това никаде го нема у 21. век. Погледнете какви се рушевини. Тука една моја муштерика, постара жена, оди по тие градички, обрашча се, пада жената долу. На продажбата на селскиот задружен дом реагираат и жителите на Габрово, бидејќи домот го граделе жителите, а општината ги зела парите. Покажува дека се собирали тепалица со щотекса, докарували дрво и камења и тоа и оноа да го направат. И сега некој да го земе за џабе пари, за 25.000, за 30.000 евра, тоа е незамисливо. Да, преку една ноќ, там преку некои скици припаднал домово под локалната самоуправа и само за да дојдат до пари, без да се праша некој тука дали треба да се продаде, дали е потребно на селото, дали не. Не сам ништо против човекот што го е купил, тие што го продадоа. Никој ништо не е знаел од селото, за 24 сата избира се местна заедница и да се потпише да се продаде домот. Новиот газда на задружниот дом во Делчевско Габрово денеска не можевме да го најдиме. Според нашите информации, тој повторно заминал за Италија. Инаку во Делчево пред неколку години општината ги продаде сите задружни селски домови, а жителите на Звегор и Град, освен овие на Габрово, и денес се бунат за нивната продажба.